1 милион евра граѓански пари како експонати стојат на Пониква. Топовите за правење вештачки снег со целокупната инсталација што пред неколку години ги донираше МЕПСО се уште чекаат да бидат ставени во функција. Тогаш на користење биле дадени на Општина Пробишти, но проблемот настанал откако се отворило прашањето за обврските околу одржувањето. Топовите сега се причина за недоразбирање меѓу Општините Кочани и Пробишти. Во овој момент, значи, стазите се во надлежност на Општина Кочани, односно на концесионерот кој го има добиено тоа право. Меѓутоа, целокупната опрема што е за правење на вештачки снег и за стазите е во собственост на Општина Кочани, односно на Општина Пробиштип, и на вистина овде имаме некој расчекор кој треба да седнеме заеднички, да најдеме решение, се со цел да ја ставиме ова опрема во функција. Пред една година се украдени каблите од 4 од 5 топови за снег, а сега дефекти има и на една од цевките од инсталацијата. Градоначалникот на Кочани вели дека тие се подготвени да го санираат дефектот, но потребна е поголема иницијатива и од собственикот, соседната Општина Пробишти. Оттаму пак велат дека направиле проценка на состојбата и вредноста на опремата, но немаат пари да стопанисуваат со неа, па затоа ќе ја даваат под концесија. Поради финансиската состојба, Општината не е во можност да стопанисува со топовите, за тие успешно да функционираат согласно законската постапка. Општина Пробиштип ќе објави јавна аукција за издавање на опремата и топовите за вештачки снег под концесија, пред отпочнување на зимската сезона. Од МЕПСО, кои заедно со инсталацијата за петте топови за создавање вештачки снег во рамки на оваа донација го плати и осветлувањето на една скијачка патека, набавија ратрак и моторна санка, велат дека не знаат дека топовите не се користат, бидејќи донацијата целосно е предадена на Општина Пробишти. Со предавањето на донацијата завршуваат сите права и обврски на МЕПСО како давател на донацијата. Со целата инфраструктура и средства од моментот на предавањето располага примателот на предметната донација. Пред 5 години Пробишти и Кочани формираа заедничко јавно предпријатие Пониква, што требаше да се грижи за овој зимски туристички центар, но предпријатието остана да постои само на хартија, а во јуни годинава беше покрената постапка за негова ликвидација.